инертноста на ова општество. Јас мислам дека оваа држава ги има една од најлошите генерации кои што некогаш ги имала. Ако се вратиме назад и ако видиме како живееле нашите предци, што имале, колку имале, како се бореле, како се бореле да имаат повеќе, да направат држава, да изградат институции, да изградат објекти, инфраструктурни проекти, со она што се имало тогаш, а се имало многу помалце. И кога ќе видам како нашите генерации и она што дојде после, таа, да речеме, државотворна генерација на оваа држава, камен по камен, темел по темел вадеше од оваа држава, стварно е тажно. Знаеш, оној цитат дека добрите луѓе, силните луѓе создаваат добри времиња, добрите времиња создаваат слаби луѓе, слабите луѓе лоши времиња, тоа е апсолутна вистина. Оваа држава живее една од најслабите генерации. Имаме толку многу, толку ни е сѐ на дофат, а сите се жалиме дека нема, дека е тешко. Тешко ни е да работиме, тешко ни е да протестираме, тешко ни е да се бориме, тешко е ние да си ги гледаме сопствените деца, тешко е да, сѐ ни е тешко. А имаме и живееме најубаво што некогаш живееле луѓето во оваа држава.